Нов успех постигна 10-годишната Јована Давиткова, членка на шаховскиот клуб Кочани. Таа го освои првото место на меѓународен турнир за момчиња и девојчиња до 12 годишна возраст, што се одржа во Куманово. Со тоа, за само неколку години, нејзиниот талент доаѓа до целосен израз, а пласманот меѓу најдобрите од државите во регионот воопшто не е изненадување. Во изминатиот период таа имаше и други забележителни настапи на домашно и меѓународно ниво, што ѝ донесе повеќе награди и признанија. Инаку, на турнирот во Куманово учествувале 29 шахисти од Македонија, Бугарија и Косово, а се играле седум партии. По одиграните дуели со своите противници, Давиткова со 4,5 поени е прва во категоријата, пред Мила Баклова и Јана Матеева од Бугарија. Успехот на нашата млада шахистка воопшто не е изненадување, особено ако се знае дека таа годинава го освои и првото место на државното првенство на Македонија во својата конкуренција и се закити со пехар и медал. Тоа ѝ овозможи како македонска претставничка да учествува на Европското младинско шаховско првенство, што ќе се одржи во август во Братислава, Словачка.